Клубот на млади волонтери од Општинската организација на Црвен крст од Кочани е организатор и домаќин на тридневниот републички младинско-едукативен камп на тема „Подготвеност и дејствување при катастрофи“, што се одржува на локалитетот кај Дабот во близина на селото Бели. Учесници на кампот се педесетина млади волонтери од 11 општински организации на Црвениот крст од државата. Тие се обучуваат за планирање на одржливи практики за подготвеност, дејствување при катастрофи, како и за безбедност и прва помош. Кампот е дел од редовната годишна програма за работа на Општинскиот Црвен крст, а целта е да се јакнат капацитетите на младите за планирање и помош во случај на природни и друг вид катастрофи. Исто така, целта е да се даде придонес во подигањето на јавната свест и градењето на култура за безбедност во услови на природни непогоди. Веќе е воспоставена одлична соработка со училиштата во Кочанскиот регион, каде се изведуваат обуки за давање прва помош при различни видови несреќи, информираа од Општинскиот Црвен крст Кочани. Учесниците на кампот ги посети и градоначалникот на Општина Кочани Николчо Илиев, кој ја истакна важноста на младите и нивната подготвеност за дејствување во услови на непогоди. Соработката на вас како млади волонтери и понатаму членови на Црвениот крст треба да биде соработката со другите надлежни институции, секој во својата област, за да успехот и резултатите секако бидат онакви како што посакувате сите вие или сите ние. И значи една таква соработка е многу важна и дека без една таква соработка веројатно и ефектите и резултатите во секој сегмент нема да бидат како посакуваните. Тоа е вториот од сегментите што сакам да го напоменам. И третиот сегмент, секако еден од најважните сегменти, е она што треба сите да го сфатиме, да работиме на подигнување на нашата култура и на нашето однесување према нашите материјални добра, према сите наши природни богатства и сето она што го поседуваме. Во рамки на тридневниот едукативен камп, а во соработка со Територијалната противпожарна единица од Кочани, волонтерите од Црвен крст ќе имаат обуки за заштита и укажување помош при пожари. Исто така, лекари ќе ги обучуваат за укажување прва помош при катастрофи, а во соработка со Гешталт институтот ќе имаат предавања за социјалната и психолошка поддршка во случај на несреќа.